Доделени наградите на 18-тиот Меѓународен фестивал на карикатура и афоризам во Струмица. Златна плакета за најдобра карикатура доби Ивајло Цветков од Бугарија. Меѓу тројцата најдобри се најдоа и Константин Казанчев од Украина и Клаус Питер од Австрија. Но особеното на този конкурс в Струмица специално е, че не само еротичната тема е основната като задание за карикатуриста, но тя има и едно допълнително, мога да кажа така, затрудняващо донякъде авторите, от друга страна пък даващо им повече простор за фантазия. Ните 17 изложби сум учествувал, значи ова ми е 18-та да учествувам. И можам тоа да го кажам, дека секоја година едвај чекам да се објави конкурсот, да би можел нешто да нацртам и на некој начин да си дадам, ајде, одушок на она што го чувствувам. Меѓу афористичарите најуспешен е Милорад Војновиќ од Србија. За 18-тиот фестивал пристигна од 30 земји од светот 200 карикатури и околу 400 афоризми. Многу значајно е што еротскиот цртеж веќе секоја година се добива нова димензија. Кога зборувам за нова димензија, авторите некаде се исти, но делата се толку млади и значајни што го скренуваат вниманието. Мислам дека овој пат се отскокнува со квалитет и тоа во една поширока димензија, не само по бројот на учесници и земји кои што се застапени на самиот конкурс, туку и во самата тежина која што ја носат мајсторите на пишањето збор и на карикатурата. Меѓународниот фестивал на карикатура и афоризам се одржува во рамките на карневалските свечености, а темата секогаш е еротика и карневал. Традиционално секоја година за време на карневалот се поставува и изложба од делата на учесниците на фестивалот.